Врз основа на член 149 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, Комисијата за политички систем и односи помеѓу заедниците на предлог на Законот за изменување и дополнување на Законот за здружение и фондации го поднесува следниот амандман. Во членот 3, во насловот на новиот член 9б, зборовите „одобрување на користење на име на личност“ се заменуваат со зборовите „употреба на имиња“. Во ставот 1, зборовите „Министерот за правда“ се заменуваат со зборовите „Влада на Република Македонија“. Ставот 2 се менува и гласи: „Комисијата за употреба на имиња составена е од пет члена, и тоа: еден член од Министерството за правда на предлог на Министерот за правда, еден член од Министерството за култура на предлог на Министерот за култура, еден член од Институтот за национална историја и два члена од Македонската академија на науките и уметностите.“ Ставот 3 се менува и гласи: „Претседателот на Комисијата за употреба на имиња се избира од редот на членовите на Комисијата за употреба на имиња со мнозинство гласови од вкупниот број на членови.“ По ставот 3 се додава нов став 4 кој гласи: „Стручно-административните работи на Комисијата за употреба на имиња ги врши секретар на Комисијата за употреба на имиња, кој е од редот на вработените административни службеници во Министерството за правда и го назначува Министерот за правда.“ Ставовите 4 и 5 стануваат ставови 5 и 6. Во ставот 6, кој станува став 7, по зборовите „технички услови“ се додаваат зборовите „за работа на Комисијата за употреба на имиња“. Во ставот 7, кој станува став 8, зборовите „Министерот за правда“ се заменуваат со зборовите „Владата на Република Македонија“. Амандманот се предлага со цел допрецизирање на одредбата од законот.